пропагандата на Руската Федерација и дезинформациите во однос на нашите европски интеграции е силна. Се користат социјални медиуми за да ги прошират пораките на страф и несигурност за нашата безбедност како држава, а исто и за мирот во Молдавија. Ова не е ништо ново, но сепак тие нема да успеат да нарушат нашата европска агенда, зашто граѓаните на Република Молдавија знаат дека Европската Унија е проект за мир. Тоа е простор каде има цврсто почитување на демократијата, владењето на правото, човековите права, и тоа се вредностите кои ги споделува секој граѓанин на нашата држава.